часот и 15 минути, почитувани гледачи, добро познатиот термин за уште едно ново издание од емисијата од своја страна на телевизија Сонце. Во најавата за мојата денешна гостинка и соговорничка имам запишано дека е млад научник, професор по филозофија, магистрирана психолошки науки и автор на трудот Законот за детска заштита и психологија. Моја денешна соговорничка ќе ја посакам топло. Добре дојде на Андријана Паскалска. Андријана, ви благодарам што ја прифативте мојата покана да бидете дел од своја страна. Ви благодарам и вас. Прв пат сум во ова студио. Прекрасно е чувството да сте да сум тука. Така, првично, нашата тема ќе биде за она која што вие го имате магистрирано, односно психологијата во детската социјална заштита, зашто и ќе напишете, нели, ќе се јавите како автор на самиот труд, кој што вели Закон за детска заштита и психологија. Зашто токму психологија поврзана со децата? Па вака, прво, психологијата не е најбитна за децата, особено најрана возраст. Во моите студии имавме психологија на деца и оттаму ја самата желба за да студирам психологија и особено највеќе најмногу е сака психологијата за децата, а работам во службен весник, па ги работам законите. Така. И кога требаше да одберам која магистерска ќе ја бранам, побарав Законот за детска заштита да го проверам дали е окей, што мислам кој недостаток го има и забележав дека психолошкото е најмалку застапено во Законот за детска заштита. И според тоа направивме анализа на содржина со професорот и дојдовме до заклучок дека стварно психолошкото недостасува во самиот Закон за детска заштита и оттаму излезе ова дело. Што подразбира Андријана психолошкото во детската заштита? Дека најзастапено е социолошкото, екзистенционалното и педагошкото. Добра. Но ако на почеток, како една личност, дете се гради од мали носи, сваќаме дека најбитна е психологијата, најбитно е менталното здравје на тоа дете. Значи, понатаму доаѓа материјалното, екзистенционалното, затоа што тоа се уште зависи од родителите. Најбитна појдовна точка за секое дете е психолошкото. Затоа недостасува и затоа е ова дело, да се ова научен труд или дело да се слушни до медиумите, а највеќе и до министерството, така што може во иднина ако се прави промена на законот или се надополни за да има да има промена и да се праша по психолог. Фалеше ли кај нас во законската регулатива фалеле членови за децата? Да, од 373 зборови одработени, 220 беа социолошки, 51 беше екзистенционален, 52 беше педагошки и 50 беше психолошки. Значи, најмалку е застапена психологијата според анализата на содржина. И тука, на крајот нашиот научен труд, ставивме кои треба да се препораки за воиднина, ако се менува законот, да се употребат. Како автор на трудот во професорот Пендаровски, да, се промовира во Битола самиот труд, од каде што нели ни доаѓате. Најде ли на добар одзив ова стручно дело кај нас? Па да, промоцијата со оглед на ситуацијата и ковид кризата беше во мал број на луѓе. Да, професор беше исто присутен и професорката Марија исто од факултетот. Да, имаше доста поверувачко од медиуми, на неколку медиуми исто бев да го испромовирам ова дело. Го побара и од влада да го прочитат. Значи, мислам дека направи добар одзив. Се, дали ќе има промени, ќе видиме во иднина. Така, а колку време се работеше, може би се следеа сите законски регулативи кај нас? Па промените, да, околу 6-7 месеци беше да се дали ќе има промени, но на законот немаше промени. А што конкретно ве натера токму да се позанимавате еве со децата? Може би тоа дека сте вие родител и дека сметате дека е потребно, дека не е потребно за децата едно такво дело, може би да се остави? Кој што па, децата се најранлива категорија, со тоа што уште од мали нозе се зависни од родителите. Так. И како најранлива категорија, сакав да ги заштитам, а исто така и краток период бе во школото за деца со оштетен вид во управниот одбор Димитар Влахов и видов колку на тие деца му е потребна заштита. Значи, иако и тие гледаат не дека се со оштетен вид целосно, сепак и нив му е потребна заштита. Така да имам и своје дете, да,
И од таму дојде дека децата треба да се смени нешто во законот, особено во нашето општество. Како магистар по психолошки науки, јас би ве прашала, детето до 18 години кај нас не ли е под финансиска и екзистенцијална закрила на родителите, меѓутоа колку родителот има влијание во целиот тој детски развој, еве и до 18-тата, па и подоцна, нели, во развојот на самата личност која што ќе се изгради од детето, колку родителот кај нас влијае? Па родителот ја дава основата на тоа дете, како ќе се изгради карактерно. Значи, доколку ние сме смирени, самоуверени, нашата самоувереност и смиреност преднесува тоа дете така да се изгради. Значи, многу е битно во новој свет. Првен е најбитно на детето да поставуваме прашање што го интересира, што го мачат. И најчесто децата многу ретко кажуваат, они се затвараат во себе и дават агресија. Значи, многу е битно или да земеме да нацрта нешто, или преку игра да дознаеме што го мачи. Значи, многу се битни тие некои основни работи. А доколку не му посветиме внимание, едноставно се грижиме за неговите прашања кои ќе дојде од школа како е, а не што има одма за домашно да го нападнеме. Значи, многу е битно како поминал, дали се осеќа добро. Значи, тогаш ке, и тоа ќе не осеќа како другар. Едноставно нема да бара од нас дека само треба да има петки, дека треба да е одлично, туку едноставно битно е на неговото чувство кое го има. Колку денес во овој брз и модерен свет сметате дека е потребен детскиот психолог кој што ќе го прати, односно ќе го следи развојот на самото дете и кога да ја увидиме потребата од детски психолог кај децата? Од најрана возраст. Психологот е од најрана возраст затоа што еве и сега во гледам ново децата каде што се вакцинираат има психолози. Тоа е веројатно нешто новитет и тоа е многу добро и гледа како напредува детето. Дали почнува да збора, дали почнува да дава сигнали за да ваќа топка или слични работи, а понатаму и во секој училиште има психолог. Доколку тие психолози го следат развојот на децата, ќе сватат дека ако некој дете заостанува и има проблем, дека треба да се работи на него. Затоа се и психолозите во школите. Колку е кај нас, на кој ниво е социјалната заштита кај децата? Еве, конкретно за семејството се тргнува, односно основата е кај семејството, дали функционално или нефункционално, колку е кај нас, на кој ниво сме со социјалната заштита кај децата? Доколку семејството е функционално, значи социјалната заштита и не е толку потребна. Значи так. Самото семејство дава социјалната заштита. Меѓутоа во другата сфера кај што не е функционално, тоа што социјалната заштита треба да ја побарат самите родители, дека имаат потреба од тоа. Се додека не побарат они социјалниот работник многу ретко, ептене ако настане некој проблем оди. Така се случува, повеќе е често кога друг некој ќе пријави, мислам дека детето не му е добро во тоа семејство, отколку родителите да побарат помош. Каква е свеста кај нас на тоа поле? Па тоа се деца кои што растат во нефункционални семејства и тоа го гледа околината. Околината пријавува, но сепак тоа дете се навикнало на тој начин на живот, дека родителите така функционираат и многу тешко е да се работи со тие деца, затоа што не треба да се работи пред се со тие деца, туку со нивните родители. Оти ако родителите се смирени, разговарат со децата и смирено, угледот на родителите го превзема детето. Значи, првен треба да се работи со родителите, а после со децата. И те настрана од семејството, децата се изложени постојано на информации кои што се пласираат и на социјалните медиуми. Еве како стручно лице кое што ги работи тие теми, колку социјалните медиуми влијаат врз самиот развој на детето, врз самодовербата кај детето. Еве гледаме денес со пандемијата на COVID-19, со војната и сето тоа што се случува. Дали треба да постои некоја граница тука, што се децата следат таму? Ограничување. Родителот треба да е тој што ќе го ограничи детето, што треба да гледа и до кој степен треба да гледа, или доколку следи, особено се разговарам и за војна и за ковид пандемија, додека ги следи тие вести да биде во присуство до него. Затоа што многу е битно што ќе види и на кој настан како ќе реагира. Многу се битни прашањата што ќе ги постави, затоа што има и крв, има и општо, еве и со пандемијата, игли, сите тие ствари, значи треба да пред се да се праша што виде, од кај види, и од кој е изворот на тоа. Оти најчесто они гледаат од социјалните мрежи, а социјалните мрежи не се соодветен извор секогаш. Значи многу е битно кој извор и затоа
пред за сите работи што се дешаваат овие како пандемија и војна, најдобро е да слушне од родителот, а после од медиумите, пошто кога он ќе биде информиран што е војна и од кај потекнува и како може да се заштитиме, значи после се што ќе слуши по медиумите од втора рака. Кои се знаците кои што ги пројавува едно дете дека и те се соочило со таквите состојби, односно видела на социјалните медиуми дека има страв во него, дека тоа се осеќа, детето само се затвара во себе. Има некоја агресија, кој што не може да е обично. Значи, особено неговата затвореност се затвара во себе, не разговара со родителот, арогантно е, агресивно е. Тоа е, у ствари, дека претрпува некој стрес. И особено родителот може да го забележи во понашањето дека има проблем со детето. И тогаш треба да се разговара, доколку не да се побара помош од соодветно лице. Или како што кажав, најдобро е да се даде на дете да црта преку игра, преку пење, да отпее нешто, да изрецитира нешто. Најчесто така ќе ги извади чувствата од себе. Помакар и таа слика да не е толку добра. Може на таа слика да има и крв и се, ама подобро да се види така, отколку да чува во себе. Сега, дали ме интересира дали родителот игра најголема улога во градењето на самодовербата кај детето, бидејќи детето во текот на секојдневието е обкружено, нели, можеби на училиште со другарчињата, со професори, со наставници. Сега, која игра таа клучна улога да создаде една самодоверба кај самото дете? Пред се родителот, а потоа институцијата, школото, значи пред се родителот, самодовербата и карактерот го гради од дома. Секое дете, значи многу е битно пред се родителот. Така. Ајде пак да се навратиме на самиот труд за закон за детска заштита, што повеќе опфаќа нели овој труд, кои теми ги опфаќа покрај нели детската заштита, на кои конкретни цели алудирате во трудот? Што треба се промени, што треба друго да се направи? Па вака, закон за детска заштита, значи нема долго време. Да, нема долго време промена направено во тој закон, но и како што забележавме со анализата на содржината дека тој закон многу недостасува психолошко. Како што кажав и по анализа на содржина колку процентуално тоа недостасува, а колку е битно во нашето општество. Само тоа кога видиме ЮНИЦЕФ како организација која ги заштитува децата, упатува на тоа дека психолошкото кај децата е најбитно. И уште од мали ноза да ги заштити, да ги удоми. И од таму потекнува и самото тоа, самиот труд кој ќе се трудот е наменет за лица кои што работат со деца. Значи, да кажем, од социјални работници до професори, наставници, па и луѓето кои што се занимаваат во институциите со деца. Предпоставаме достапен за сите овие категории. Да, но. Да. Така да, добро е да се прочита, препораките се тие кои што се треба да се беземат во предвид во повисоки дистанци, како што е собранието, владата, а сето тоа до препораките може да прочита кој било тоа дело. Колку државата денес се залага за децата кај нас? Па, веројатно можеме да кажеме дека се залага за тоа што еве со тоа што имаме инклузија на децата во школите, тоа е добро. Еве исто инклузија на деца во семејства да не се по домовите. И тоа е добро, значи децата ќе се осеќат посигурни. Макар што социјалниот работник треба повеќе време да е во на улица. Јас сум магистриран психолог во социјална заштита и доста и таа тема ја одработувавме, значи социјалниот работник е тој што треба да е на улица и да гледа кај е проблемот со децата. Од клупа не можеме така, да знаеме. Така, наметно овде пред некој известно време чинам во Тетово или Гостивар имаше девојче со Даунов синдром кое што родителите не ги пуштаа нивните деца да одат на училиште поради тоа што имаат соученичка со Даунов синдром. Како ќе го коментирате тој случај? Па да, тоа беше стварно случај кој што малку ги загрижи сите од страна. Првен, детето поминало кај психолог. Штом поминало кај психолог, се гледа дека тоа дете може да го совлада материјалот. Веројатно, тој психолог, нели секој дете штом се запишува во школа, се проверува дали може да го совлада материјалот. Првично, детето совладува материјал, а ако имало проблем со другите деца, ако правило, тука е психологот да разговара како тие деца да се постават со тоа дете, а не тоа дете да се изолира од тоа школа. Тука, едноставно, ние, нашите деца, кои што, да кажеме, немаат проблем, некој, треба да ги научиме како да се понашаат со тие деца. Например, на дете со оштетен вид, како да му помогне да премине улица, како да му помогне
на ова дете да, да го свати материјалот. Значи, ние како родители треба повеќе да работиме, или нашите деца со психотерапевт, за да можат да се, да можат да се носат со тие деца, затоа што во ова општество сите сме различни. Кога ќе сфатиме тоа дека различноста постои, дека треба се носиме со тоа, значи не е проблем во тоа дете. Проблемот е во нашите деца што не се, што не зна, не знале како да се инклузираат во тоа, како да им помогнат на тоа дете, се едноставно и тоа дете да не се осеќа отфрлено. Затоа што што поминало на психолог и може психологот дозволил дека тоа дете може да го совлада материјалот, не би требало да има проблем. Тука може би важна и улогата на наставникот. Па со да. Со цел да им доближи на останатите ученици, дека навистина тоа дете е поразлично. И да... родителите на децата како да се носат со таа ситуација дека кима и да не е во школа, надвор на улица они ќе сретнат, во на игралиште, значи сепак треба да знаеме дека сите луѓе се различни како да се носиме со нив. Дека треба да помогнеме, а не да се сожалуваме или да се смејуваме. Колкава е свеста кај родителите дека треба децата да ги носат еве на детски психолог? Самата потреба, родителите гледат потреба кај детето. Доколку се види дека детето покажува агресија, не треба и ние да сме поагресивни. Значи, тоа дава сосем спротивен ефект. Значи, ако детето дава агресија, оди на етера, значи, треба да се разговара првен, кај лежи проблемот, а ако не може родителот да реши, треба психолог да го реши. Пошто најчесто детето дава револт кога носи во него некој страф или стрес, што не може да го каже на родителот. Значи, ако доколку не се работува со нас детето и покажува некоја, да кажем, ирационално понашање, не соодветно за неговата возраст, се затвара во соба, не разговара, тогаш е добро да се разговара со психолог, пошто пред се може и психологот во школата да помогне. Например, еве колку пати имаме деца кои што имаат проблем, па ги праќаат во други школи, так, дека едноставно не е мирно, па го праќаат во друга школа. Не е решение да праќаш во друга школа, тука едноставно треба да го реши психологот во школото тоа. Затоа е таму за да работи со тоа дете и да му помогне да остане во школата како да го смени карактерот и со неговите родители. Пошто во секој проблем психолошки на дете или на родител, тоа е на гранка кој што ако детето има проблем, цела фамилија има. Ако има родител, цела фамилија има. Значи, проблемот не е само кај дете. Затоа се вика, кога дете има проблем, се разговара и со родителите. Обшто, кога родител има проблем, се разговара со цело семејство да се види кај е проблемот. Ни донесе ли поголема посетеност пандемијата на COVID-19 кај детскиот психолог и воедно кај психологот? Па повеќе кај родителите, отколку кај децата. Мислам дека повеќе влијаше. Децата не толку осетија самата пандемија, затоа што има настава, си играја, доколку не беа претрупани со медиуми, ама за родителите да. Психолозите претрупани се со работа, пошто беше долг период. Важи ли она среќен родител е еднакво на среќено дете? Па да, најбитно е детето. Знаете како, многу филозофија, еве, кажале дека имаме многу добри од многу добри работи што ни останале во светот, од кој што вика цвекињата покрај патот и детската насмевка, тоа е најбитно. Затоа е многу битно детето да биде на добар пат. Андријана, професор сте по филозофија, па како ја поврзувате еве оваа гранка со психологијата? Едното и другото е начин на живот. Каде се најсвоја? Да, и филозофијата е начин на живот, и психологијата е начин на живот, така да многу филозофи се занимавали со психологијата, така да и едното и другото има доста заеднички работи, али психологијата е нешто што можеш да им помогнеш. Филозофијата е начин на живот кој што го гледале филозофите како да си помогнат во тоа време, а психологијата е начин на живот како да во денешно време да им помогнеме на оваа нација. Значи нито една гранка нема да трпи и ќе бидете нели паралела ќе водите со двете гранки истовремено. Да. Да. Сепак докторски ги сјадам на психологија, сепак така психологијата да, превладува. Да, да. Така е, Андријана, што следно да очекуваме? Можеби некој нов труд наменет за децата или можеби за повозрасните во делот на психологијата? Уготва се еве вака како крај на емисијата да најави. Па не, сега за сега останува овој труд да видиме дали ќе има импликации на законот. Така. Ќе очекуваме некои импликации на законот, а понатаму да, докторски студии и да се покрени свеста за психологијата кај народот. Еве, јас исто и сум во Друштвото на психолози на Истра, таму има тиедна психологија, еднаш годишно, каде сите психолози се собираат и зборуваат цела недела за психологијата, бесплатни семинари одржуваат.
и треба и кај нас да се покрени свеста за психологијата, дека не се оди на психолог само кога имаме проблем, туку едноставно психологот помага во разговор. Да, дека е потреба. Така. Не е луксус и нормално да ја подигнеме свеста, дека на вистина одењето на психолог треба да биде за секој. Андријана, ти благодарам што сподели дел од овие важни теми во токму во најновото издание од своја страна. Ти благодарам што ни го разубави студиото на телевизија Сонце. Ние ќе ве следиме и ќе бидеме секогаш во текст со сето она кое што го правите и кое што е многу важно за општеството денес, да се гледаме само за убави работи. Фала, Викторија, фала. Почитувани гледачи, се надевам дека со ова интервју доближивме многу важни теми од обштественото живење за сите вас кои што ќе не погледнат. Јас ќе ви закажам наредна средба за 7 дена, до тога што станува да се ги поздрава моите пријатели од бутик Мај Мода и мојата шминкерка Самра и Мери. Бидете поздравени!